Членовите на Стрелачкиот клуб при Ловното здружение Осогово од Кочани учествуваа на четири меѓународни турнири и во Кочани се вратија со златни и бронзени медали. Екипата на Ловното здружение од Осогово Кочани достојно го претставуваше не само Ловното здружение, туку и нашиот град. Освоивме две први места екипно, едно поединечно место, две втори места и три трети места. Турнирите на кои што освоивме прво место беа реномираниот турнир во Петрич, Бугарија, Република Бугарија, се работи за меѓународен натпревар и за меѓународниот натпревар Бучим 2012 во Радовиш. Даниел Коцев, кој го претставуваше Кочанското ловно здружение, освои два бронзени медали во поединечна конкуренција. На последните два турнира постигнавме два златни медала, значи во екипна конкуренција. Јас лично зедов и два бронзени медали во поединечна конкуренција. Па треба многу тренинзи и напорни тренинзи. Пукаме со пушките на Ловното друштво од Осогово, тие се Брно, чешки, трап пушки. И Илија Петров даде значаен придонес во освојувањето на златните медали во екипна конкуренција, но и поединечно. Битно е да нема трема, концентрација добра и добар успех после. Претпоследниот турнир во Бугарија зема прво место поединечно. Со редовни тренинзи и колективна работа, успесите што ги постигнаа членовите на Стрелачкиот клуб при Ловното здружение Осогово од Кочани се повеќе.